Тој што ќе го заштити јајцето добива 50 евра. На двајцата играчи ќе му биде дадено по едно јајце, нивната задача е да го зачуваат јајцето за да не се скрши. Ќе му биде даден одреден буџет за да купат работи и да изградат нешто за јајцето, за да преживее јајцето од сите три нивоа. Ама запамтете, ако јајцето се скрши дури и малку, тие губат. Тој што ќе дојде најблиску до бројката што има тука пари, тој добива 500 денари, а другиот добива 250. Сега ќе му ја дадам да ја видат за 10 секунди и толку. Ајде. Чекај! Мислам дека поминаа 10, 10, 10. Толку. Ајде, прв ти кажи колку мислиш. 130, не. Ако си најблиску? 119. 119, добро. Ти? Не знам, 97. Победникот е VTX или Мате 168. Океј, тој добива 500 денари, тој добива 250. И треба да купат работи што може да го заштитат јајцето, значи. Ајде, може да започне. Ајде. Океј, луѓе, мене ми треба нешто јако, нешто тврдо да го заштитам јајцето. Сега, ако најдам ефтино нешто, на пример, е, ова кесава, ова црна кесава. Ова 95 денари, така да јас имам 250, така да ќе го купам. Имам уште 155 денари, така да сакам да си купам и вакви чорапи, може и ќе го заштитам повеќе јајцето. Купам два сувдери. Доста ми се олку работи, можда ќе го заштитам, се надевам. Океј, дечки, значи не избркаја за жал од маркетот. И сега ќе треба него да му дам 500 денари, така да повели. Оди купи си и ќе видиме што ќе купи кога ќе се врати. 2000 years later. Купив пет сунгери, тука да не ги вадам. Купив пет сунгери, една вреќа помала, она кирче. И купив едно вакво, јајцето ќе го хвам тука и ќе го залепам. Другарите си отидоа бидејќи почна да врни надвор, кој што може да видите водено е. И ќе мораме да го продолжиме видеото утре, така да се гледаме утре. Еве ви на двајцата по едно јајце, имате 10 минути да изградите што мислите. Почнуваме сега. Значи јас имам моја идеја, а тоа е од овие два чорапи да го пикнам јајцето внатре. Сега малку само ќе патра. Мислам дека ова нема да биде нешто доволно. Ќе го залепиме со селотејп вака. Готово, доста е, само уште да го долепиме овој. И мислам дека сум готов. Вижте, дечки, толку. Значи, еве го моето и тоа е тоа. Океј, дечки, значи ова е првиот левел, може да се прашувате зошто има касига. Кажи ми ја идејата што направи. Значи, мојата идеја беше сунгерите да ги клам околу јајцето што го направив. И она корпето што беше великденско, го кладов фито, кај што немаше сунгер. И најлони околу, мислам дека ќе се заштити. Се надевам. Ти? Јас јајцето го кладов во два чорапи, два сунгери околу чорапите. Добро. После тоа кладов два најлони и го залепив најлон со селотејп. Океј, првиот левел, ќе треба да држам кацигата и вие ќе треба да ми го фрлите ова јајцето и јас треба да го погодам. Ако не го погодам, ако падне, ништо. Не, нема пак да пробам. Добро. Ајмо, првиот левел. Океј, значи прв ќе почни Кирил, ајде. Чекај, чекај, секунда само. Јас ќе треба да пробам да му го погодам, да го скршам, ама ајде. Ајде. Ама не. I believe I can fly. Значи тука, точно. Мислам пукна. Добро. Одиме на следниот левел. Океј, дечки, значи вториот левел ќе биде овај тек, значи ќе треба да го ставиме, на пример, или ова, или ова. Двете треба да ги оставиме долу. Еден по еден ќе го пуштам вака тегот, бам, да падне. Океј, се гледаме тога, значи треба да му го скршаме сега. Ај прв Кирил сега. Ајде. Пушти го долу, остави го. Три, два, еден. Мислам дека не. Дај. Јас ќе се. Ајде, остави си го тука долу. Повели. Ајде, три, два, еден. Нешто се слуша натре, дај да видам твоето. Дечки, се е можно, одиме на следниот левел и последен, значи, ќе му ги решам. Океј, дечки, значи ова е левел 3, дечки, значи ќе треба да му ги фрлам јајцината точно од прозорот. Океј, значи тебе твоето ќе треба да ти го пуштам прв. Океј, дали си спремен? Да. Три, два, еден. Вау. Што мислиш, дали мислиш дека ти се скрши? Не, не мислам. Ти си следен, ајде, брате. Чекај, не сам, не сам, не сам, не сам, другар. Три, четири. Вау. Трчај одма да видиме, ајде, да видиме. Oh my goodness! Океј, ова е твоето, така? Да. Ова е неговото. Ако не се скрши и двете поеднаш, ќе фрлам уште еднаш двете. Ајде да видиме. Момент на вистината. Да го ја да го отпакувам. Не гледам ништо за сега. Што се случи? Ната, не е вајда, така? Не, не, не. Ау, ти стече цело. Озбилно? Чекај да го отворам. Да, вода има. Но дали пукна? Дали е скршено? О, скршено е. Моментот на вистината, значи тој ако е победникот ги зема сите пари. Ајмо да видиме. А ти види цело долу. Ако стигнам да го отворам. Вау. Ќе ми го искршиш ти мене. Дур да го отворам, дечки, ќе потрај. 3 hours later. Али е ми скршено? Ајде, моментот на вистината. Три ќе во пукнато. Да. Леле, дечки. Види го, ево жолчката. Ете, ете, ете. Еј, вистина е. Вистина е пукнато. Ништо. И двајцата изгубивме. Двајцата изгубија, значи си ги држам парите, ќе ги употребам за друго видео. Ќе го ограбиме. Ќе го... Не си сериозен, така? И дечки, ако ви се допадна ово видео, ставете лајк, ако не дислајк, субскрајбнете се на мојот канал и се гледаме во наредното видео. Значи, ај, ај, не, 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 поздрав!